Хил – літна патрула. Охрид – бате моє. Охрид – бате моє ова літо. Сите літні настани во Хил – літна патрула. Сотралзи, Тамаро, Хил і Суперадио. FM, Super Upper Radio! Aj se ja, i dobre, dojdovte vam u eto novo video, če da i dama na muzika! Zašpejte copyright ne igračka. Od savaj ljeve sme se momentalno 15 za 11, sad od 10 za 11, potočno. Od savaj ljeve sme so pošalje povtorno so proactive mindset na vežba Infinity Workout, malce imate malce snimka, to ako sadate. Денеска ще имаме на агенда да ви кажам. Имаме паркур парт 2, ке правиме со Марчей. Сигурно се сеќавате на почеток од меѓу првите видеа правихме паркур парт 1, а сега ке правиме паркур парт 2. Паркур меднес, така е подпишан Матејче, ке видите, се гледаме за секунда. Сега ке правиме охридски доручек, геврец и со јајца, ке видите крајниот продукт. А, продолжуваме со секако, секако. Сакате музика? 97.0 FM. Хел! Yeah! Ова е охридски доручек, јајца со геврец, односно геврец и со јајца. Така да, драле бате на здраве, фала ви многу. Мојте си го направите дома, јајце и геврец и ништо друго. Не ви треба, све остало е вишок или плюс. Се гледаме од на паркур. Марчей! Але! Welcome back за Марчей! Се враќаме пак денеска повторно паркур тренинг со паркур меднес парт 2. Одамна немавме вежбано паркур, окей? Паркур. Денеска втор пат плюс идам на спортски одека. Пре савајле бевме со бошале, вежбавме пак, а сега ќе вежбаме паркур. Денеска што ќе правиме? Денеска мислам дека е редно, брате, официјално, и да пробам да направам салто. Вака, 70 лайкови во 24 часа, нека се 25, парт 3. Да. Ој, то парт 3, баце. Шкрипапа. Озвилно, ќе правиме парт 3 сигурно, кога ќе научам салто и после ќе правиме она цел филм. Ти трквите, онака еден дел ќе јаме и тука скокаш салто праќа. Иначе, што ќе правиме денеска, вистина, денеска прв пат ќе учам да правам салто на назад. Знам да правам салто на назад во вода, односно бекфлип. Знам во вода и го правам стварно добро, перфектно. Али на суво ми е страф, никогаш не имам пробано. Но сега денеска прв пат ќе пробам. Марчеј знај, тој прави ти салто од место и со залет, и со една нога. Праш море, брат, јас дур се онак вам ти скопна. Булава е, мај брат. Гледате сунгери, ево ви овде ка се сунгери. И на тие сунгери ке вежбаме ние сега. Мислам на нив ке пробиме, пошто мојме глада скршим. Ја не планирам глада скршам, пошто утре пак треба влог да снимам. Знаете како е влог лайф. Марче, и што три кој ке правиме? Ке се загреиме, папа, ке почнеме со фронт клип да вежбаш, после еме за крај. Фронт флип, бек флип, брат, јас фронт флип. Фронт флип ми е потешко, брат. Не знам фронт флип ни на вода да направам, брат. Сега јаме, иде да субскрајбери!
1006 нешто subscriber, реши ги 1K. И ова речи ме нешто можда као специјал за 1000 subscriber, ке она речи ме. Во наредниве 20 видеа ќе се специјал за 1000 subscriber, дури не направиме 2000 subscriber. Во наредниве, не бе, 20, многу се 20 видеа. Во наредниве 10 видеа треба да имаме поќе од 2000 subscriber, озбилно ви викам. Зато subscribe-нете на мојов YouTube канал, за да немаме проблеми шате после. Да бе, она знаеш ќе шо пишет, subscribe море. Да го посивите, да го направите джоко со двете сини очи. Излезе бе ти толку коса, бе! What the fuck?! А овај пуќ е коса од мене има, чајаќе. Вака! За 2000 субскрајбери кај трале се шишаме 0 с 20. Ха, не! За 20... 200.000 можда. Ко мој джипи да имам 112, 15, 120.000 имам, море. Брат, за 200.000 јас да не се верам, не заебавај. Шо, ајде да почне, брат, дајде да загреј се, не се заебавај, јас ке... Сиди ти воркаут, еј, да не заборајте. Субскрајб на кај на јутубов од Марче, односто Паркур Меднес. Фолоу на инстаграм Мар... Мар 4... Ј23, аз толку нам. Прв обид сега ќе пробам. Мислам, ова е неофицијален прв покушај. Уја! Брат, ќе се свртам, без мука ќе се свртам. Second try. Тешко е, бе, не е толку лесно колку шо мислев дека ќе. Пак стравот е голем, озбилно, значи страв ми ја се свртам. Мислев дека ќе можам, ама... Ама ќе можам. Ха! Умре, феј, немам сила да мрдам поќе. Не успеав да направам бекфлип насува, на копна. Ама зато во вода, са ојме на плажа, ојме подпеш најверојатно. И ја ме тука ќе дојте еден другар, сега ќе видите кој. Погодете подпеш на плажа, кој ќе ме, кој го гледаме, најмногу подпеш кој ќе ме. Точно тој, диде бата е, да оставиме да особериме, диде и ојме подпеш на плажа, да се искапиме малце, пошо е претопло, знаете, знаете, изгорев. Си легна бата? Да. Ово, да си легниш, и јас ќе си легнам, ооо, да бе, да ќе ги вратиме, за шмиле ќе не скинит од мавање. Се гледаме од на плажа да осовериме диде и се гледаме од на плажа така да ова беше многу неуспешен бекфлип пошто не можам поќе ни да скокам се скинав. Скинав живци, са бајле вежбавме со Божале, сеа бекфлип, сеа на плажа и вечер во 9 сатот мислам дека ќе сум мртов јас. Ќе умрам до вечер. Луѓе, се гледаме од на плажа. They see me rolling, they hating, trolling, trying to kiss me riding dirty, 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 trying to kiss me riding dirty. Бате то моје. Бате моје. Леле, кој ни се придружи? Фико! Ака, Фико! Фико, ќе скокаме, ќе паднеш пак од мостон погрешка? Да. Му дзвоневме на Фико преска со Марче за да дојде со нас паркур да вежбаме бекфлип, ама не дојде. Мислам, нема телефон. Да бе, брат, те баравме. Каде? На спортски. Ама не успеав да направам јас бекфлип, за жал, стварно не успеав. Ново се удрив, се повреди. Се само повреди, воен покушај и сега веќе... Плюс немав ни сила веќе. Да
tekao si go pominalje to, o? Bombon. Uvo samo toliko? Kaj odeše na plaža? Pod peš? Da. Drugo mesto negde? Entity bev na plaža. O, Entity, koliko vreme odeš Entity? Koliko sati imaš napravljeno Entity? Ja sega sam odšao. Ги вършем мисли, не? Мисли, да? Я сега само... Айде, бе. Fortnite. Иначе бате денеска направи Victory Royale, а? Да. Браво се. Я сега идам от Кайдимче. Ти Кайдимче си, още твоя мала бата, а? Та моя. Нормално. Ля, я се къпиме, люди. Знаете дека колко много ми се капит, колко съм гнасен от Сунгери, не се изгнасихме. Тико първо шо треба, значи? Първо се ладиме, така? Бате, ево първ да мочат. Брат, откъде бе ти видите бе какава коса имало овај бе? Я си... Ай стреси, а? Не ми камерата на кај тебе, ви ти бушав си. Не, я си имам дълга коса, ама аз марче. Види го, овај ме изненади бе брат, какава коса има. Фико, ти си да ке се ладиш. Само са трали. 3, 2, 1, 0, штрал! А може да упоминам на да. Хайде, 3, 2, 1. Да то ладам, бате. Ела, фико, брат. Хвала ти, фико, брат. Не го спрям салто, ама си го да направим, ама са токи прав много на салто. Чекай, фико! Го пати! А сега и аз! Лайк. Ако беше убо, лайк. Да, subscribe и шер. И коментирайте. Subscribe обавезно. Охри. Хештег. Бате. Хил, летна патрола. Охрид, бате мое. Хил, летна патрола. Охрид, бате мое. Хил, летна патрола. Охрид, бате мое.